Лажни полицајци во цивилно. Овие денови во Штип се појавуваат во куќи и станови и истражуваат лични и дискретни детали од живеењето. Одат во домови на постари луѓе и се распрашуваат дали живеат сами, имаат ли видеонадзор, во каква здравствена состојба се, дали често ги посетува некој и колкав период поминуваат дома. Предупредуваат граѓани, гледачи на ТВ Стар кои веќе имале средба со квази полицајците. Во овој летен период, кога концентрацијата многу често е намалена, особено кај постарите луѓе, а отворените врати и прозорците ги стимулираат крадците и измамниците, бројот на поплаки и пријави за кражби во полицијата е зголемен. Од СВР Штип велат дека контролите се засилени, знаејќи дека ова е сезона на крадците, но и повикуваат. Секое сомнително лице или чекор ги повикуваме граѓаните да го пријават, но тие не треба да заборават дека крадците реагираат итро и многу бргу. Прозорците и вратите да ги држат затворени, а на социјалните мрежи да не навестуваат каде одат и каде се во моментов. Апелираат од СВР Штип. Досегашното летно искуство за оперирањето на деликвентите покажува зголемена активност, но и нивна преселба во туристичките дестинации. Сепак, главен извор на информации на нив им се социјалните мрежи, каде граѓаните уредно се фалат кога, каде и до кога ќе престојуваат. Подобра услуга на криминалците никој не им прави.